Благодарам, председателя. Почитувани граѓани, еве како изгледа една реконструкција на владата на Груби и Ковачевски, како изгледа разрешување и назначување на министри во владата на Груби и Ковачевски, како изгледа иднината на Македонија, како изгледа Груби и Ковачевски кога зборуваат за иднината и на македонци, и на албанци, и на турци, и на роми, и на сите останати. Половина лист хартија. Сега ќе ви давам еден пример како Груби му пишува на Ковачевски, а овој пренесува на граѓаните на Република Македонија. Па ќе напише: јасно потенцирав дека до конструкцијата не е мотивирана од имени и презимења, од теснопартиски интереси на ниту една партија во владата, нити од лични политички мотиви. И понатаму продолжува: оваа поддршка не треба да има партиски презнак, не е за партиски пребројувања, не е за поделба на фотели и директори. Почитувани граѓани, исти фрази, се е исто, само нема збор нити за разрешени министри, нити за министри што е добро кај новите министри, што било лошо кај веќе разрешените министри. Значи, се е исто. Груби му пишува на Ковачевски, а овој ви пренесува на вас и на нас како пратеници. И потоа некој ќе ми реплицира: не разговарате за министрите. Нема што да разговараме, затоа што никој ништо од страна на владата, на предлагачот Груби и Ковачевски, не беше кажано за ниту еден министер нешто за јас да се најдам во ситуација да дебатирам по таа тема, односно по предлозите на министрите. Кога зборувате за ова што ви го прочитав, господине Ковачевски, оно што го пренесувате од Груби, може да кажам дека е класична политичка проституција. Вие се направивте само да составите влада, каква таква, која ви дава време понатаму, уште кратко време, да крадете. Ништо повеќе, ништо помалку. И по ова може да проценам и по ова што го гледам во салата, а тоа може да го видат и почитуваните граѓани, дека ниту еден пратеник од ДУИ, ниту еден пратеник на Груби не зема збор за да ве одбрани, а тоа го прават само пратениците на вашата партија. И просто се чудам колку, само во реплики, никако во говори, колку застануваат во одбрана на Груби и вас како извршител на Груби во одбраната на она што го викате нови министри и разрешување на старите министри, заменици и така натаму и така натаму. Потоа Груби ќе ви напише, а вие нас ќе ни пренесете: почитувани пратеници, за реконструкцијата на владата е единствено за зајакнување на позициите на Република Македонија на меѓународен план, развивање на односите со нашите соседи, а во исто време заштита на нашите национални интереси. Вие се шегувате ли со нас? Се шегувате ли со македонскиот народ?
па попредавничка влада нити имало, ниту ќе има. Мислам на вашата и она предходната, на вашиот предходник Зоран Заев. Во говорите ваши и во експозејата за новата влада имате еден куп пишано за патот европскиот на Република Македонија, за Европскиот сојуз. Значи, пола од она што го имате напишано е со зборовите Европа. Содржа зборовите Европа. Меѓутоа, господине Ковачевски, јас во вашата влада и во вашиот пат ништо тука не гледам европски. Например, не е европски пат кога премиерот се занимава, најчесто чита и со слушалките на уши, не можеме да му укажеме на грешките. Се занимава со некои други работи. Не е европски, например, кога од премиер ке слушнеш недолични изици и недолични зборови кон пратенички. Не е европски кога Ковачевски се заканува со кршење на раци и нозе на пратеник од опозицијата на првиот ден кога нема да биде премиер. Не е, ете, и сега имавте можност да слушнете, тоа е точно. Ете, тоа е тој европски пат за кој нема врска вие овдека да го браните Груби и Ковачевски. Тоа е точно, кажа Димитар Ковачевски. Не е европски Ковачевски кога болни луѓе молат и умираат за лекови. Не е европски кога учениците се без учебници. Не е европски кога 2 километри автопат не може да направите до границата на Косово. Смејте се, ќе се смеете, ќе дое време. Како ќе се смеете? Охо! Не е европски Димитар Ковачевски експресен пат пуштивте пред непол месец. Таму се возевте. Плативте 26.000 евра да се спонзорирате како се возите по овој пат. Ги гледате ли мостовите? Напукнати. После една година пробавте да закречите нешто за да не го види тоа народот, граѓаните да го видат. Ете, толку сте способни. 26.000 евра, 100 дена за Димитар Ковачевски или дневно 250 евра. А оној вашиот газда 60.000 евра од неговото министерство за клевети и лаги и за само промоции. Ништо нема од европскиот пат. Господине Ковачевски, а тоа да му го пренесете и на Грубиот и еднаш дојде, ви го зема зборот, нормално, тој ви е шеф, вашите пратеници го поддржаа, застанаа во директна одбрана, меѓутоа, почитувани граѓани, кратко е времето на оваа влада. Беа 64, денеска беа 62. Што ќе се случува потоа, вредно е пратениците на СДС да размислат. Ковачевски тоа не може да го направи, бидејќи најверојатно неговата трајна неспособност поминала во деловна неспособност. Единствено што можем да кажам е дека благодариме што присуствувате вака во 10-15 дена, веќе втор пат, секој ќе заврши седницата. Господине Груби, браво, браво. Тоа на изет меѓите ќе му го кажеш. Значи ќе дојде за кратко време кога ќе има одговорност, ама таа одговорност ќе биде европска одговорност. Тогаш ќе го видите европскиот пат. Благодарам. Има збор Ангелинка Петкова.